изборните комисии, затоа што вака остава сомнеш дека се бирани подобните наводно за да членуваат во општинските изборни комисии. Повели Џабир, па Богдановиќ. Добро, јас навистина искрено кажав дека ми недостасува еден представник од калибарот на председателот на Општинската изборна комисија на Општина Центар. Иако веќе добро знаеме што се случуваше со избирачкиот материјал и како избирачкиот список се претвори во една алатка многу успешна за манипулирање со резултатите од изборите и со нелегитимно доаѓање, односно задржување на власт, потоа повторно мобилизирање на целото општество и ставање во еден бескраен магичен круг на злоупотреби и на притисоци на структурно ниво, на општествено ниво, на сите други нивоа. Работата е во тоа што навистина беше колку тажно, толку и смешно да се биде дел од истрагата за тоа како избирачкиот список е злоупотребен, како одеднаш на зграда со два влеза и со четири спрата гледаме дека имаат 6 ката и 7 влеза. Гледаме ситуација во која цели улици се копипејстирани во други локации и така се добивале стотици па и илјадници луѓе. Ние вчера видовме дека оваа нова алатка која ја лансира Државната изборна комисија со објавувањето на избирачкиот список, дека тоа навистина ќе повлече една лавина реакции и учество на граѓанките и граѓаните во ловот на фантомите, како што го нарековме ние. Впрочем, и дел од мојот тим во првите 15 минути откри дека се наоѓа, дека живее на адреси каде што има навистина многу повеќе луѓе отколку што тие беа свесни за тоа. Впрочем, на наша адреса од вчера па до денеска мислам дека дојда десетици, може би преку 100 пријави, реакции, поздрави, на Твитер гледаме, се повикуваат луѓе на нашите извештаи. Би сакал да ги подсетам и гостите денеска дека ние лани излеговме со извештаи, но и преклани со другиот извештај. Сакам да кажам 2013 и 2014 година со извештаите од изборното набудување, каде што во детали ги објаснивме сите можни злоупотреби на избирачкиот список. Имаше една ситуација во која гледаме и сега таа се звучи како ехо на тоа што беше во 2014 година, во која сите знаеа што се случува. Сите знаеа дека, мислам, голем дел од луѓето кои ги интервјуиравме знаеа дека на нивна адреса има некаков проблем, дека има повеќе луѓе регистрирани и сето тоа, но не знаеа каде да се обратат. Конечно тоа е, и конечно и да внесеме малку позитивен дух во оваа дебата, конечно тоа е добар сигнал дека граѓанките и граѓаните се охрабрени да проверат самите кај се наоѓаат, да проверат за своите роднини, да проверат дали нивните иселени сограѓани се уште на тој избирачки список, дали починатите се уште на тој избирачки список, или пак едноставно сосема измислени имиња. Ќе ви дадам уште нешто. Во тек е една наша потрага по тоа како менувањето, патриотското менување на називите на улиците во земјава придонесе кон продлабочување на овие проблеми. Односно, вие во Скопје имате називи на улици кои се појавуваат најмалку по еднаш. Меѓутоа, значи и два пати. Особено улиците кои се со број, тие се повторуваат во Скопје, понатаму и други имиња, и исто така и во други градови. Но тоа до кое дојдовме неодамна, а сега е во тек нашата истрага во врска со тоа, има дури и исти броеви на истата улица. Значи имате број 2 на почеток на улицата и број 2 на крајот на улицата. И не знаете кој каде е населен и колку луѓе има. И нашата мала потрага од вчера до денес, меѓутоа и од претходно со недели што траеше, дознаваме дека токму на тие проблематични адреси
имења кои се повторуваат и сето тоа. Се наоѓаат десетици, па дури и стотици гласачи кои ние предпоставуваме дека се токму фантоми. Имаме безброј примери за тоа како еден човек можел да гласа повеќе пати, бидејќи тоа му го овозможило токму избирачкиот список. Знаеме за луѓето со повеќе лични карти. Значи, тие лични карти се наоѓаат исто така на избирачкиот список. Еден човек, 5, 10 и повеќе гласови. Знаеме и дека нашите драги соседи, сега и сограѓанки и сограѓани од Република Албанија, доаѓаат во Ресен, гласаат там, потоа гласаат во Битола, во Прилеп, во Велес и во неколку општини во Скопје. Ги видовме нивните комбиња во Бутел предминатата година, ги видовме и во Центар, ги видовме во Аеродром, ги фотографиравме, разговаравме со дел од нив, се разбира преплашени за својата екзистенција, преплашени дури и за својата безбедност. Тие бараа од нас да останат анонимни. Ние ќе ја чуваме нивната тајност. Исто како што ја чуваме тајноста на сите, идентитетот на сите наши извори низ цела Република Македонија. А такви луѓе кои сакаат да си ја олеснат душата и воедно да придонесат кон овој процес на демократизација и завладејување на правото во земјата, се ги има се повеќе и се повеќе ни приоѓаат. И исто така ги повикувам, ако смеам, нека продолжат со јавување, нека продолжат со пишување, нека прават принт скринови, нека прават фотографии, нека ги испраќаат. Ние ќе ги доставиме до соодветните институции, кои конечно, барем во еден мал дел, почнуваат да зазравуваат.